Добро утро во обштествена сцена. Јас сум Александра Бубевска, а денеска наша соговорничка и гостинка е госпоѓа Мери Стојанова, директорка на Музеј и Завод Битола. Доколку да ја имаме на линија, да ја поздравиме. Добро утро и ви благодарам што одвоивте време за ова гостување. Добро утро и вам и на вашите гледачи. Се надевам дека темите кои што ќе ги дискутираме ќе бидат интересни за сите нас. Точно така, интересни ќе бидат темите, бидејќи сакам на почетокот веднаш да ве прашам за нешто кон што се свртени очите и на пошироката јавност и на стручната јавност, а тоа е Црквата Свети Ѓорѓи во Курбиново, славната црква Свети Ѓорѓи од 12-тиот век. Имено, вашиот музеј е тој што всушност е надлежен за реставрацијата и за конзервацијата на оваа црква. И на почетокот сакам да ве прашам, што се работи моментално? Се разбира дека темата, односно реставрацијата и конзервацијата на оваа црква е една од најважните можеби теми од областта на заштитата на културно наследство која се провлекува изминатите месеци, да не речам и години. Она што во моментот се работи, односно не се работи заради временските прилики, фактички ајде да почнем од почеток. Конкретно на минатата година по реализацијата и завршувањето на сите административни активности, изготвувањето на проектот за конзервација и реставрација на архитектурата на Црквата Свети Ѓорги во Курбиново, всушност се започна со подготвителни активности кои што од стручен аспект беа најмногу врзани за подготовката на самиот објект за она што треба да следи, односно да се реализира во ова и во наредните години евентуално. Значи, се работеше на обивање на малтерни маси кои што беа со лош квалитет и кои што беа ставени во изминатите неколку децени при конзервацијата на споменикот и веднаш по заладувањето на времето, значи веќе кон крајот на 2020 година, се престана со конзерваторските работи и застојот е се уште од наведената причина. Во тек, значи, се очекува со подобрувањето на временските услови, најверојатно некаде во текот на месец април, да се започне, односно да се продолжи со предвидените активности. А што е прва активност од тие предвидените, како што велите? Како што споменав, во изминатиот период се работеше на обивање на малтерните маси и подготовка на објектот за понатамошни активности. Во текот на 21 година треба да се реализира инјектирање на надзидните маси, односно зацврстување на постојачкиот објект, потоа ставање на затеги кои што ќе дадат една конструктивна цврстина на самиот објект и продолжување на ред други специфични активности кои што се предвидени со проектот за конзервација и реставрација на црквата. Во јавноста често пати се поставуваше и прашањето, тоа ќе ви го поставам и вам, како најодговорна да каже своје мислење, а тоа е дали Завод и Музеј Битола има доволно добри стручњаци, експерти да се зафати со реставрација на ова, на едно од највредните нели културни богатства на државата? Иво периодот на подготовка на самиот проект, како и во периодот на реализација, значи откако започнавме, ние се обидовме во проектот и во едната фаза и во другата фаза да ги вклучиме барем дел од оние најеминентни стручњаци за кои што колегите сметаа дека може значајно да допринесат и никогаш реално не била одбиена стручната помош од секој оној кој што се понудил на некаков начин. По однос на компетенциите и сега во фазата на реализација не се вклучени само конзерватори и колеги од нашата институција, туку како конзерваторски надзор се вклучени и колеги од ИЗИС, колеги од Завод и музеј Прилеп, кои што со својато долгогодишно стручно пред се искуство во делот на заштитата значително допринеле за да се реализира еден ваков тип на споменици како што е и споменикот Свети Ѓорги во Курбиново, иако се разбира по својата вредност може би тој е немерлив со ниту еден друг споменик во државата.
Добро, се разбира, ќе следиме се што ќе се случува околу Курбиново, но вие имате и други активности. Еве деновиве ја објавивте информацијата дека ја реставрирате куќата на Стив Наумов, која што се наоѓа во Битола. Па докаде е таа работа? Значи, реставрацијата и конзервацијата на, спомен куќите на, Стив Наумов и на Гоце Делчев исто така, е процес кој што се одвива во фаза веќе 3 години. Со оглед на одобрените средства од страна на Министерството за култура, кое што е во континуитет ги финансира овие активности, како и во однос на човечките капацитети кои што ги, поседува институцијата, во изминатите години се превземени зафати како во интериерот на самите објекти беше извршена, еве во конкретниот случај кога зборуваме за Стив Наумов, беше извршена промена на дограмата, беше поставена комплетната нова електрична инсталација која што беше навистина дотраена, исклучително стара и опасна, не само за стариот објект, туку и за, околните приватни објекти. Минатата година се изврши комплетна промена на кровните конструкции на објектите, така да сега во, текот на оваа година во консултација со колегите и секако во контекст на одобрените средства ќе се види кои се приоритетни активности кои што треба да бидат превземени. Добро, еве на крај ни останува малку време да ја прокоментираме и годишната програма на Министерството за култура, во која што нели се доделуваат средства и за институциите и за самостојни проекти. Вашата институција има добиено околу 26.000 евра, колку што можев да видам во она што е достапно во програмата, ама тоа е за проекти, посебни се другите средства нели за други намени. Например, не можев да видам колку ви е доделено средства за Курбиново оваа година. За ова, година за Курбиново се доделени 3 милиони денари. Значи, вкупната сума на доделена за програмски активности е прилично висока. Ние сме релативно задоволни од аспект на институционалното работење, бидејќи средствата кои што се доделени годинава се нешто повисоки од минатогодишните. И она што за мене и како директор и како институција е секако од особено значење е тоа што успеваме да го зачуваме континуитетот на реализација на одредени проекти кои што се навистина приоритетни. Тука пред се би, се сврнала, значи, на веќе споменатите спомен куќи, потоа на конзервацијата на фасадите на, завод и музеј Битола. Значителни средства се одделени и за Хераклеа, за дозавршување на елаборатот за валоризација на село Брајчино, потоа за конзервација или подготовка на проекти за конзервација на дзидното сликарство на неколку црковни објекти кои што се под надлежност на завод и музеј Битола, додека и во делот на музејското работење исто така имаме неколку проекти кои што се особено значајни. Во делот на издаваштво еве ќе споменам она на што сме особено горди како институција и што за мене е од исклучително значење е тоа дека нашиот музејски зборник кој што се издава веќе некои 40-тина години, во континуитет, изминатите неколку години, во континуитет се финансира дополнително од средства од Министерство за култура, иако во еден предходен период нашата институција беше таа која што го само финансираше издавањето на, овај зборник, така да, еве и тоа е една за нас исклучително значајна активност. Така е. Госпоѓо Стојанова, нашето време за разговор некако брзо помина. Се разбира, ќе бидеме во контакт, ќе следиме се што се случува, а за сега ви благодарам многу што се вклучивте во утрински брифинг. Ви благодарам и вас и ја поздравувам вашата публика.